Драги, магични мои души, добре дојдовте во новата 2026 година. Добре дојдовте во новиот портал 11, кој се надевам дека ќе ви биде магичен. Ќе се отвори за вас една нова магична врата која што ни ја овозможува божествениот матрикс или пак дивајн енергија која што се надевам дека сите ќе бидете во ваша енергетска вредност, ќе бидете разбудени и ќе бидете со своја свесност. Ќе љубите и ќе дадете можност да бидете љубени. Енергија да не заборавите дека овој божествен матрикс или пак оваа нова година, број еден енергија, моќен број еден, е енергетска година која што ја носи црвениот коњ. Енергија да биде све брзо, да се одвива све брзо, да се донесуваат одлуки, да се исчистуваат енергии кои што ќе бидат во брза енергија. Се ќе има, само енергетскиот дел кој што ќе биде во наше значење или пак моменталната енергија која што сите ние ќе ја запазиме или пак ќе бидеме во енергија да ја доживееме, ќе биде во можност да нема една стара фигура која што ќе биде од нас, енергија да сите ние бидеме во подмладена енергија, да донесуваме битни и важни одлуки како енергија деца, затоа што всушност ние сме деца на универзумот, сите тука што сме во овој телотворен енергетски дел, ќе бидеме во енергија да бидеме во наша асертивност, во наша автентичност и нашето дете да го запазиме и да го израснеме во нас сами. Ние сме деца на универзумот. И затоа овој енергетски дел или пак овој портал 11 или пак оваа година е циклична година која што отпочнуваме едно ново заобиколување на сонцето, за да ни биде во можност да доживееме светлина, просперитет, енергија на мир, хармонија, љубов. Енергија љубов и да знаеме да бидеме во енергија на будење на нашата гениалност. Денешнава порака за првиот ден во месец јануари и во оваа нова 2026 година ќе биде во енергија да бидете во добро расположение, да бидете во енергија да сета ваша рефлексија што ја имате од вас сами, да биде во една протективна енергија, во една енергија каде што ќе биде во протекција, енергија да биде во една запазена фаза кој што ќе биде во моментална просперитетна енергија, вашиот просперитет да го зачувате во енергија на рефлексија, таму кај што ќе осветлувате, таму да бидете во моментална ваша енергетска вредност. Енергија просперитет, како што и вашиот просперитет во вашата идност ќе биде во енергија на мир. Мир, хармонија, сталоженост, енергија да сите ваши просперитетни идеи или пак сите ваши рефлексни енергии ги спроведете во мир и хармонија. Ова ваша енергија ќе биде во одраз на една натурална енергетска база или пак ќе се отвори една врата кон своја автентичност, своја натурална енергија, каде што ќе бидете во можност да сознаете и спознаете во каква енергија треба да работите секоја една работа која што ќе биде на ваш пат во оваа енергетска година. Да знаете дека вашето срце и вашата љубов ќе треба да ја отворите и да бидете во енергетска ваша страствена енергија и вашата љубов, вашата срчана чакра треба да се отвори по еден натурален пат или пак во енергија каде што ќе бидете во мир, во свој мир, во свој просперитет, во своја рефлексивност, енергија да дадете можност да рефлектирате така јако, како што и ќе бидете во енергија на енергичност, да вашата самосвесност проведува можност да некој што не бил во фаза да го отвори своето срце во изминатата година, оваа година го отвори своето срце и да најде вистинска љубов, да биде во една просперитетна енергија за идност, енергија да својот просперитет со љубов го изгради на начин како што и ќе биде во мир, во хармонија, во сталоженост, во натурална енергија, во своја природна енергетика, во своја автентичност. Енергија да некому, каде што му била затворена вратата, овие седум енергии, тарот карти или пак оракл карти ви најавуваат и ви кажуваат да ја затворите и да не ја отварате повеќе таа врата, да ја отпуштите, затоа што вашето срце ќе се обнови, ќе биде во енергија на обновеност, ќе доживеете една рефлексивност каде што и вашата просперитетност во вашата работна енергија или пак во вашата љубовна енергија ќе доживее едно будење во мир, хармонија. Вие ќе сјаите низ тоа будење. Енергија да големата љубов за вас доаѓа на прав начин и во право време. Енергија да вашето срце, вашата љубов, вашата слободна енергија и вашата усмереност, вашата рефлексивност, вашето будење на вашата гениалност за некоја енергија од работна можност или пак на вашиот просперитет кон успехот да биде во енергија на будење, да доживеете едно откровение, енергија да пронајдете љубов и да бидете во љубовна енергија. Да знаете дека вашето срце е пумпа која што испумпува можност да бидете во ваша енергетика, да дознаете и спознаете во каква можност ќе бидете во оваа нова година, да знаете дека ќе бидете во енергија да бидете во зачувување на својата природна и автентична можност, да бидете во свој просперитет со мир, хармонија, љубов, да отсејувате љубов, да бидете во ваша будност, во ваша гениална будност за некој од вас, каде што и ќе доживеете еден максимум во вашиот енергетски код. На сите вам, драги мои, магични мои души, енергија да дојдете и ја послушате оваа порака, да знаете во каква енергија влегувате во овој божествен матрикс кој што го означува првиот ден од новата 2026 година, а тоа е бројот, моќен број 1, кој што ќе води во искачување, просперитет, будност, да вашето дете внатрешно биде разиграно. Енергија да бидете сите здрави, живи, да доживеете една автентична љубов и да бидете во хармонија со своја енергетска поддршка. Енергија да се љубите сами себе. Почнете од вас. Енергија вас и ваша божествена матрична енергетска вредност. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!